Здраво на сите и добро дојдовте у новото видео. Денес одиме у Сити Мол да земеме крепки и да си ја пробаме среќата за пред Нова година. Ајде со мене. Некалинко, фрути, хороскоп, дијамант и златна треска. Да се чека за гревање на крепки. Коцкараме се. Време е да ги изгревеме грепки, да видиме што ќе се падне. Земав многу грепки за пред Нова година, да видиме каква ми е среќата пред да почне новата година. Се надевам дека ќе имам среќа, земавме од четири видови по пет грепки, така да мислам дека може да почнеме да видиме што среќи имаме. Имаме фрути, хороскоп, златна треска. Ја викам да почнеме со плавиве прво. Со плавите, со овие? Да, со тие. Ајде, хороскоп прво. Тука што треба, символи имаме, броеви, греби тука. 10 пута 100 000, што имаме да добиеме? 500 000, 100 000, 50 000, 10 000, 4500, 2000, 1500, 200, 150 денари. Ау. Ајде, имаме, дали имаме среќа у хороскоп? 50 денари, добро. Еј, 50 000. 4500. 45, 500 денари. Добро, окей. Четири, оу, 50 000! 50 000 две! Ама сега не знам ова бројката што значи, брат. Символите. Па најверојатно треба исти символи, иста број. 100 денари. Добро, треба исти символи? Да, треба исти символи, исто вредност, најверојатно. Добро, 100 000. 200 денари. 2000 денари. Петка. Ајде, ајде, 2000, ајде. Неле, 500 000. И 500 000. Ај, види тука, шкрапни да видиме таму која. А, таму 29. А што треба, бе, брат? Па, брат, најверојатно. Секој инстант лос, хороскоп има зона за гребање во внатрешниот дел од кругот со четири полиња, добите символи и броеви, зона на гребање во надворешниот круг со 12 полиња. Значи, ако погребањето символ или број во полето на добитни символи и броеви, кој е еднаков со символот и бројот од полето на твои символи и броеви, а, значи има тука некој символ, бе, брат. А, ова, брат, ги гребеме овие, ќе видиме тука дали има. Не, не, замисли се падне 500 000, брат. Ајде. 11! 11-ка, брат. Што е тоа 11? 11-ка, 200 денари, брат. Ау, Ракче! Ракче, ова! Чекај да видам. Мојот хороскопски знак, брат. Ај! А? Ракче, еј, не, бе, прва добивка, 200 денари. Ајде. Ова е мојот хороскопски знак, иначе рак, јас сум роден у јуни. А чекај, овој уште еден број, брат. Шестка, има шестка? Чекај, ама да, брат, да не треба два исти броја да се паднат тие четири полиња, стварно немам појма. Не бе, еден. До сега не сум им Еден. Еден. Чекај, така? Една? Да, имаш 11-ка. Идем 11-ка. Секој од твоите символи број што ќе се совпадне со некој од добитните символи ти носи добивка. Опа! 200 денари, бе, бе. Ајде, второто кој е, брат? Ајде, прво па мушко Ракче се појави. Ајде, ајде, иди фрути сега. Кај е фрути? Дај фрути, дај фрути, дај фрути, ајде, кој е ова? О, тоа, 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 ајде. Шо е ова? Изгреби ги петте полиња од фрути броеви и 20-те полиња со твои броеви, пронајди барем еден од твои брои ист како било кој фрути број, освен добивката за тој број. Аха. Чекај, ова се фрути броеви, кој прво, овие или овие? Ајде горе прво. Ајде, овие горе. Ништо, дијамант. Да, дијамант. Ајде, идеме дијамант. Па идеме следеќа коцка, а? Ајде, ајде. Ајде, ајде, ајде. Не, бе. Значи ништо, ништо. Иде хороскоп. Ајде. Хороскоп, една добивка. Ајде, прво овие ги гребеме. 13. Ништо. Ја риба, ти стрелац, стрелац стрела во рибу. Да. Ништо. 13-ка, 44. Ништо, не? Што те фрути, а? Ај ова, ај. Ај, мора да падне уште. Ништо, а? Ништо. Ништо. Ај уште едно тути фрути. Сеќам дека ќе има тука нека. Ај, прво вака, 12. 20 кец, пак 20 кец, мора да падне 20 кец. 45. 44. Ништо. Сега да, сега, колку имаме? Една, две, три, четири, пет. И ова? Шест. Значи имаме 200 денари и 300 денари, значи 100 денари за гол. Прстен! И добивка, брат. Одма добивка, прстена добивка, брат. Колку пари, бе, брат? Брат, колку ќе ти даде толку? Ајде, да се надеваме на... Ајде, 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 ајде. Нема само 50 денари. 50 денари. Ама пак може добивка да добиеме. Добре, ајде, ајде, се надевам на далеку уште една добивка. Што има друго? Дијамант ни треба уште еден прстен, брат. Тешко дека ќе ти даде уште еден прстен. Може ќе даде, брат, може ќе даде, може ќе даде. Злато што е? Не, дијамант и прстен само дава. А чекај, во ист хоризонтален ред, ако се добие дијамант пута два, брат. А како тоа се добива во ист? Па не знам. Ама тоа е вертикал. Еј, прстен, брат. Прстен е еден. Ајде, само да не е 50 денари, дај пет. Чекај да имам надоле, брат. Дали има? Не верам дека има. Може дијамант ќе има, брат. Не. Дај 500. Дај 500, дај 500. Колку е најголемата добивка, брат? А, има многу, брат. 300.000. Не, не верам дека 300.000, ама ајде да се надеваме, ју, ако се 300.000 ше поубаво, брат. Не, бе, и тука 50 денари. Да, и тука 50. Добре, Джиджи, стотка, на нула сме. Ајде. Ајде, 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 ајде. Добре. Не сме без ич. Овие да ги згрееме, само да видиме што има. И добре. Ајде, не се битни толку ти. Не, да не има дијамант, ама вика хоризонтален ред, значи треба вака го даде. Е, тај више раз. Ајде, мора да падне нешто, брат. Ајде, ајде, ајде. Петка. Петка, пишете. А прво овие у средина да ги изгребеш? Ај, прво у средина, да. Ај, прво у средина. Може у средина прво. 18-ка. И седмица. Ајде. Еј, три бројки. У, три бројки. Ау, дупло, ова е поголема шанса, брат. Ау, ајде. Ајде, ајде. Ајде, десетка ништо. Не, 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 не. 47-ца, да, дај бе нешто. Ќе даде, ќе даде, ќе даде, ќе даде. Ја мислам ќе даде, брат. Биди оптимист. Ева, 500 денари. Ево, ракче. И ракче. А ракчето што е, брат? Зашто само симбол? Брат, ако се падне симболот тука, а тука видовме дали има симбол ова? Немам појма, брат, искрено да кажам. Чекај да видам кај беше тоа хороскоп. Вага. Вага и стрелец. И стрелец. Имаше? Не, нема, брат. Ударам рибу. Нема. Ама нямаме батерија. Ајде, ајде. Лавче. Лавче, 200 денари, нема лавче. 30 денари. 30, 30 денари. Ајде, ајде, 22-ка, леле, за малце. Дај бе, три бројки имаме, ниту една бројка не даде? 45-ка? Нема ништо од тоа, брат. Еве го ракчето, брат. Абе, кај биде ракче, што лажеш? Еве го ракчето, брат, 500 денари. Ама нема рак. Нема ракче у средина. Замисли да се даде уште пак. Е, вага. Вага. Ајде, и тука пеевче. Пеевче. Еј, добре. Дај уште еден број. Добре. Кец. И кец. Значи, 50 денари у плус сме. Ќути, брат, добре, се за сега е добро. Се за сега сме у плус, брат. Да, да. Добре. Дај, дај, дај уште еден хороскоп, ајде. Ајде, уште еден. Ајде, дека не. Значи, која сакаш? Која е следно? Ајде, дај, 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 златна треска, ајде. Ајде, треска, ајде. Дај треска. Ајде, значи треска имаме три игри. Прва игра е со овие симболи, треба да има 10. Овие е бонус со плочката. Ајде, прво ова да има. Ајде, има дали ќе има 10. Пет, дај, дај петка, дај петка, плус пет, плус пет. Ај! Дај, жити се. Дај прва помошка, брат. Колку е добивка? Колку е добивка? Добивка? Многу, брат. Имаш од 60 денари до 500. Греби, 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 ајде, греби, греби. Греби. Дај, само немој 50 денари. Не, 60 денари. Е, добро. Добро, добро. Идеме. 8 плус 2, дај. Плус 2, плус 2, плус 2, плус 2, плус 4. 7 плус 3, плус 3, плус 3, плус 3, плус 3, плус 2, леле, за малце. 6 плус 1, леле. А чекај сега, овие се бонус, ако тука имаме истите. Да, да, да. Овие е добро, ајде да ги згребеме за чисто информативно што има. Добро, што сме пропуштиле? Златната плочка. 1000, 50.000 и 4000, брат. Ајде, златна плочка. Ајде, златна плочка. Да видиме дали ќе се падне златна плочка. Клуч, ништо. Клуч. Дај круна. Але, дај плочка. Дај плочка. Ковчег. Не ни треба ковчег. Која е? Котва. А, немаш потреба да ги гребеш ти сега, ако ништо нямаме. Ајде, имаме добитен број. Добитен број ни е 10. Ништо. Ама ово едни. А чекај, брат, зашо вика добитен број 10? Не го разбирам ова. Добитен број 10, ова е 3 сега. Кој 7? Нека 580. Не. Ова што е сега? Ако некој од твоите броеви, значи овие се совпадне со добитниот број, а, значи со овој добитен број треба да се совпаднат овие, не со овие горе, бе, со овој. Значи ако се падне десетка, леле, 589. Готово. Десетка не треба да става. Десетка, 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 десетка. Браво. 60 денари. Браво, мајсторе, браво. А чекај, ме тука дали у бонус играта имавме некој број? Ајде. Четворка, немавме. Не. 9, 9, 9. Ништо, 2. Ништо. Ова, значи, немаме тука добивка. Нема ништо. Значи, тука ни требаше 4 плюс 3, 7, 6 и 2, 8, ништо, 4 се. Ништо. Добро. 25. 12. 3. 33, не 3. А? 33. 33. 5. Не, несреќа. 3. 34. 34. Дај бе ракот, ракот, еве. Тука е ракот. Тука е ракот. Тука е ракот. Ајде, ракче. 27, ништо, па што се падна тука 27. 26, 47, ништо нема тука, а? Ништо, да. Ништо. Идеме дајле, следна грешка. Дај тути фрути. Ајде, фрути, фрути, ајде, фрути. Фрути. Ајде, прво број. Нема. 33? 38. А. Е, ова е задното кај Калинката, ајде. Кај Калинку, еден Калинку, 37. А, ништо. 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 И ова не добивме. Треската, треската, мора, мора. Ова до сега најтешко се падне. Шо пише? Гердан. 5. За малце. За малце. Добро. Ништо со ковчегот. Уште еден ковчег имаме, дијамант, фрути. Дијаманти, три имаме. Дај да ги смалиме дијамантите прво, ајде. Ајде, ајде, ајде. Ајде, на крај хороскоп, све, сите по едно ќе имаме, ајде. Ајде. Што требаше тука? Прстен. Ајде. Што, идеме на следно? Значи нема ни дијамант, ни прст. Ајде уште еден. Ајде, тука мора да е прстенот, бро. Прво помошка. Слива. Лимон. Ѕвонче. Не сме ни испочитува. Тути фрути? Тути фрути, да. Ајде. 39. Ништо. Тути фрути, 43, нема. Нема. Калинката. 32. Нема. Ништо. Дијамант или хороскоп? Дај дијамантот прво, ајде. Ајде дијамант. Ајде дијамант. Ајде, мора од дијамантот од преска не дај ништо, мислам дека сега е добито. Смагар, клуч, прстен. Прстен! Ајде, мајсторе. Чекај, ќе гребеме до доле? Гребе, ајде, ајде, греби до доле, па после добивката. Ајде. Да не дај уште еден случајно. Ајде. Цреша, лимон. Да ги гребеме овие или само прстенот? Само прстенот. Само прстенот. Дај, ајде, некоја добра добивка, да се опариме година. Ајде, колку има? Ајде, дај да се надеваме дека се, дај илјадарка. 50, 100, илјадарка. Дај илјадарка, ајде, илјадарка. Илјадарка. Да бидеме скромни малку. Ајде, скромно, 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 скромно. Дај, дај, дај бројко, ма дај бројко. А, ништо, 50 пак. 50. Ајде, ајде. Добро е. Пари да ги Битно, враќаме. 50 денари. Сега дијамант, ова ни остана златна треска и хороскоп. Хороскопот ни е среќен, ќе оставиме на крај него. Ајде, ајде, добивка. Мора тука да имаме 10, 2 плюс 8 сега ни треба. А, ништо. Тука ни требаше плочка. Плочката. Да. Ништо. Ништо, добро. Ајде. Значи, златната треска до сега само еднаш даде. Двојка. Осум. Ништо. Е, ајде, се надеваме на... Се надеваме на хороскопот. Мислам дека прв ни даде и последен може да даде некоја добра награда. Прво средина ли рековме? А, прво средина, да. Да. Осмица. 19-ка. Ништо, сега да сумираме. Тие се недобитните. Камерман, светлото. Значи, овие се недобитните што ги гребевме, за жал, изгребевме повише недобитни, таква ни била среќата. Овие се добитните, да видиме што изгребавме, да се потсетиме. Значи, вкупно 520 денари, а плативме 1050 денари, пола добивме, пола изгубивме. Ова не е никаква реклама за коцкање ни било што, чисто си ја пробаме среќата вака пред Нова година. Ако сакате уште едно вакво видео, 100 лајка и купуваме 50 гребки, може да купиме и таа гребка кај што е станот и да го бараме станот. Лајкнете, сабскрајбнете, шернете го видеото и се гледаме во некое наредно видео. Фала уште еднаш што поддржувате каналот. Поздрав!